Центри на моќ со палење насекаде низ државата внесуваат страв кај граѓаните, изјави денес премиерот Христијан Мицковски, објаснувајќи зошто во државата има толку многу пожари. За жал, постојат центри на моќ кои што се обидуваат да внесат страв, паника кај граѓаните пред изборите. И одговорот на прашањето кому тоа му одговара, мислам дека со една многу кратка анализа ќе го добиете самите ако направите. Паралелно, Мицковски потврдува. Идентификувани се отприлика дваесетина лица за кои што постои основано сомневање дека стојат позади целиот овој процес. Истовремено имавме одредени дојави кои што ги собиравме изминативе денови и во координирана акција Министерството за внатрешни работи со Министерството за животна средина ќе постапува во деновите кои што следат. Така што, еве, за жал, има структури кои што на ваков, би рекол, начин се обидуваат да внесат нестабилност и немир.